претседатели, почитувани гости, почитувани учесници на вежбата Блесок 26. После изминатите осуммесечни подготовки и планирачки процес стигнавме до денот кога треба да почне да се реализира вежбата Блесок 26 како најголема национална вежба досега. Реализацијата на вежбата од посебно значење за армијата, односно претставува клучен сегмент во процесот на оценување на борбената готовност на лешната пешадичка баталионска група. Почитувани припадници на армијата, колешки и колеги. На почетокот, дозволете ми да ве поздравам и да ви посакам успешна и пред се безбедна работа во Центарот за обука Пепелиште и Армискиот полигон Кривово. Воедно сакам да ви оддадам признание за посветеноста и професионализмот кој ги покажавте низ планирачкиот процес, што беше предуслов за да дојдеме до овој ден, денот кога почнува реализацијата на вежбата Блесок 26. Верувам дека како и досега, така и во следните денови, секој еден од нас ќе го даде својот максимум за вежбата и оценувањето на лесната пешадиска баталионска група да завршат како што е предвидено и планирано. Оваа вежба е кулминација на подготовките на нашиот најважен НАТО капацитет кој го развивавме во изминатите години, уште од периодот пред влегувањето на Македонија во Алијансата. На крајот, уште еднаш ви благодарам на сите за вашата ангажираност и поддршка во организацијата на Блесок 26, на која очекувам беспрекорна работа, професионализам и високи резултати. Со ова официјално ја прогласувам вежбата Блесок 26 за отворена. Ви благодарам.